Вечерва во 19:45. Што е ова? Испитот на Керам. Нема оправдување тоа што го направи. Толку важна тема криеше од мене. Дури и жена. Иако кратко време ме знае, повеќе од тебе ми верува. Знаеш ли, повеќе ме почитува. Јас бескрајно му верувам на Керам. Не можам да му поставам ваков услов. Тој не е измамник. Не е можна. Тој е искрен и чесен. Со сето срце сакам да поверувам дека искрено ја сакаш, сестра ми. И затоа пронајдов решение. Ова е предбрачен договор. Во него пишува дека креваш рац од сите пари на сестра ми и на целото семејство. Ако на вистина ја сакаш, шена, тогаш ќе го подпишеш ова. Затоа што те сакам, вечерва 19:45.